Македонија ги дели истите вредности на Алијансата, согласно капацитетите испрати помош на Украина. Македонските војници учествуваат во мисиите на НАТО и мултинационалните сили стационирани во повеќе држави. А армијата има голема доверба кај граѓаните. Ова се заклучоците од обраќањето на министерката Славјанка Петровска на првиот одбранбен форум кој се одржа денеска и е во рамките на одбележувањето на тригодишнината од членството во НАТО. Кризниот менеджмент е еден од трите столба. Трите клучни задачи на Алијансата и Северна Македонија работи на суштинска реорганизација на овој систем. Преку обединување на сите ресурси и оперативни капацитети, ќе создадеме уште пофункционален систем, поставен под единствена субординација и менеджирање. На тој начин, ќе имаме целосно исполнување на третата одбранбена мисија, поддршка на армијата во цивилни цели. Американската амбасадорка Агелер го истакна придонесот на Македонија во подобрувањето на регионалната и глобалната стабилност и нагласи дека агресијата на Русија врз Украина е најголемата закана по Втората светска војна. Со модернизацијата, македонската војска сега има далеку поголеми способности и капацитети. Разновидните форми на придонес на Северна Македонија на Украина се пример за нашите сојузници. Вашите дејства и активности го истакна основното начело дека обидот да се променат границите со сила е неприфатлив и дека мора да биде оспорен. Стабилноста и заштитата е најголемата придобивка на Македонија со приемот во Алијансата. А последен пример е техничката помош која доби државата во справување со сајбер нападите и заканите за бомби, рече генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг во видео обраќање. Russia's invasion of sovereign independent Ukraine is a tragedy for Ukraine. It is also a danger to us all. This is a situation no ally can face alone. But we are not alone. We are a family of democracies committed to defending each other. All for one and one for all. Според експертите, Западен Балкан е цел на Русија, која се обидува да го наметне своето влијание, но со тек на време, руската позиција во државите од регионот значително ќе ослаби. I think the biggest risk would be to allow Russia's aggression to go unanswered. The biggest risk is that Russia would continue aggression against other neighbors, potentially against other members of the alliance. I think this is a place where there's strategic competition by a number of countries. I think Russia's actions in Ukraine have weakened it in the Western Balkans and in other places. It has shown some of the limitations of Russia's power. Учесниците на форумот заклучија дека Алијансата се соочува со внатрешни и надворешни ризици и затоа е потребна сложност, како и брзо решавање на политичките прашања, како што, например, е блокадата на Турција за влез на Шведска во Алијансата.